пошто сте стручно лице, мене како граѓанин ме интересира како вие, како еден од најголемите поборници за чиста околина, како Дали е ова иронија? Не, ве прашувам директно. Да ми кажете како е возможно таков борец за чиста околина да потпише решение за градење на 22 мали хидроцентрали. Кој што Ајде, вратете го уште еднаш документот да го видат сите граѓани, затоа што ова е основа за клевета. Не. Ова е основа за клевета, господине Бениша Кири, ве информирале, ве злоупотребиле и ве дезинформирале. Еве го документот. Ова не е решение, прочитајте точно што пишува таму. Нема се нервирате. Јас се извинувам, па мислам на вистина ова ја преминува секоја граница. Немој да се нервирате, ова е документ кој што е валиден. Прочитајте го што е тоа, дали е решение. Не, дали е валиден документот. Дали може граѓаните да видат што пишува во тој документ. Тоа е пропратно писмо, обично да информација до влада. Значи, го дадам, нема проблем. Граѓаните може да го видат, само вие треба да кажете као деклариран борец за заштита на околината како потпишувате решение за 22 мали хидроцентрали. Тоа не е решение, господине Бениша Кири, тоа е пропратно писмо за информација на влада. Значи, управна постапка, сите дозволи за заради кои што можат да се градат мали хидроелектрани се даваат во управата за животна средина. Државниот инспекторат веќе навистина сум многу вознемирана. Навистина сум многу вознемирана. Изјаснете се госпоѓа Петровска, само ве молам и да привршуваме бидејќи ни истекува времето за оваа емисија. Поведете да изјаснете. Накратко само ве молам. Треба граѓаните вака. Не, ама како да ви кажам, сам тоа е таква една намера, злоба. Значи, државниот секретар има надлежност над постапките кои што се однесуваат на се она надвор од управата за животна средина. Управата за животна средина, сектор за води, сектор за отпад и така натаму, издава дозволи. Значи, ниту една дозвола државниот секретар нема подпишано за мали хидроелектрани. А тоа што вие го покажувате е пропратно писмо. И затоа се го дадов вас, но ви да го видите, а ќе најдем и таков документ. Не можете да најдете, немате шанси, штом досега не сте нашле, нема ни да најдете. Добро, да не навлегуваме во процедурите, ни истече времето за денешната емисија. Не би сакал да ги манипулираме граѓаните под велот на тоа дека сме декларирани борци за чиста животна